Да, благодарам, претседателе. Во мое име и во име на целиот тим кој што ја изврши трансплантацијата на срце во нашата земја, би сакал да им се заблагодарам на претставниците на владата за овој мал и прекрасен ивент и за тоа дека едноставно го препознаа нашиот труд. Трансплантацијата на срце, се разбира, претставува врв во срцевата хирургија и во медицината воопшто, и веќе тоа повеќе пати го кажавме. Но она што практично би требало да го препознаеме сега, дека во нашата земја едноставно има научен, стручен, човечки мотивиран потенцијал, пред се во државното здравство, но и воопшто во здравството, кој што треба да биде препознаен и кој што треба да направи многу. Едноставно, ни треба само малку ветар во грб, а се останато оставете ни го нам. Би сакал да исто така истакнам дека голема желба ќе ми биде ако овој наш успех биде поттик за сите останати субспецијалности, да едноставно се движат кон врвот на своите субспецијалности, а особено за младите луѓе кои што планираат да ја напуштат нашата земја, дека има надеж и дека вреди да се надеваме, меѓутоа надежта е бесполезна ако нема труд, труд и само труд и покрај сите препреки. На крајот би сакал особено да се заблагодарам и на синот на починатата, затоа што едноставно успеавме да спасиме три животи на овој начин. И би сакал да кажам дека не треба да престанеме тука, ова е само прапочеток, дека овој програм мора да постои, да обстојува, да се развива, а истиот ќе го развиваме, се разбира, со помош ваша, со помош од политичарите, со помош од медиумите и, се разбира, со сите мотивирани стручни лица кои што го претставуваат овој тим, многу од нив дојдени тука, многу од нив неприсутни во моментот. Нека ни е со среќа на сите и ви благодарам уште еднаш на препознавањето на нашата работа и на поканата да присуствуваме тука.